Аплаузи од власта и од опозицијата, но за диаметрално различни работи. Едните за говорот на Ковачевски, другите за немањето во третинско мнозинство. Вака помина седницата на која требаше да се гласа потребата од отварање на уставот, но гласање немаше, зашто ниту со експозето премиерот не успеа да ги убеди сите пратеници да дадат зелено светло. Дневниот ред го изгласаа 70 пратеници, а 44-те од ВМРО-ДПМНЕ, двајцата од Левица и Павле Трајанов од Демократскиот сојуз беа против, а освен од опозицијата, власта без глас заостане од пратеникот Илија Николовски од коалициската партија на пензионерите и од Фадил Зендели од опозициската БЕСА. Пратеникот од СДСМ Диме Велковски пак не се ни појави на седницата и додека Ковачевски се обидуваше да ги убеди дека се работи за Европската иднина на Македонија или изолација, сите пратеници од ВМРО-ДПМНЕ излегоа од салата. Наговорница 8 на место 9-те пријавени за збор. Повеќе политика, помалку дебата за уставните измени. Според координаторот на пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ Никола Мицевски, уставните измени не се прават врз основа на диктат од надвор. Оваа власт е развластена. Не само заради тоа што уставните измени се удрија од ЗИД, туку затоа што ја упропастија државата. Институциите се киднапирани, а СДСМ и ДУИ се фрлени на криминал и корупција која граѓаните ја плаќаат со своите пари, но и со своите животи. А координаторот на пратеничката група на СДСМ Јован Митревски вели дека уставните измени се во духот на Асном и Крушевскиот манифест. Државата мора да оди напред, а неизвестноста да станува се помала и да остане за нас. Тоа им го должиме на нашите предци за жртвата, за херојското минато, за посветеноста за создавање самостојна и независна држава. Тоа им го должиме на нашите современици за обезбедување по квалитетен живот. Тоа им го должиме и на генерациите после нас. Според пратеничката Гордана Силјановска-Давкова, наметнатите уставни измени не одат рака под рака со европската демократија. Она што се бара од нас е спротивно на европските вредности, без кои ЕУ нема да биде идеја, политички систем, пракса, туку машинерија на комесари, собрани во комисијата, односно бирократи. Пратеникот Скендер Џепи пак обвини дека во Македонија ќе останат нерешени етнички прашања. Од собраниската говорница порача, албанците не го споруваат идентитетот и јазикот на македонскиот народ, но може во блиска иднина да се случат и други барања, каде што албански општини може да го бараат патот кон Европската унија. Иако почна мирно, седницата заврши со тензи, бидејќи на место да се гласа за потребата од измени, собранискиот спикер Талат Џаферија прекина седницата, затоа што на место 80 власта доби 10 гласа помалку. Оваа седница би продолжила само доколку пред изборите следната година се обезбедат две третини од пратениците кои ќе дадат поддршка пугарите да влезат во уставот, услов кој доколку Македонија не го исполни, ќе застане на скрининг процесот и нема да го продолжи патот кон полноправно членство во Европската унија.